браќа и сестри, дами и господа, нека е за многу години вториот Велигден, 23 октомври, денот на ВМРО, денот на македонската револуционерна борба. Почитуван господин Александров, почитувани наследници на македонските војводи, жртви на комунизмот, судени за Македонија, основачи и ветерани на ВМРО-ДПМНЕ, почитувани присутни. Ви благодарам на овој импозантен собир, собир кој е достоен на овој ден. Тука гледам луѓе кои ќе ја изградат иднината, европската иднина на ВМРО и на Македонија. Темна вечер, чудно за белиот Солун. Ветер чиниш, мраз ќе те стори. Студ голем дојде. Ах, пуста темнина, пуста да остане. Крвников во Стамбол да го втаса. Договорено е, нема назад. Сите кај Иван во дуќанот. Срцата крварат, браќа, мајките пиштат. Децата робје се раѓаат, робје умираат. Одлучивме, ќе умреме, ама робови веќе не бидуеме. Слобода, извика Дамјан. Слобода е она за кое вреди за час да умреме. Се слуша тивкиот глас на кроткиот Антон. Слобода или смрт, браќа, така ќе се заколнеме. Слобода или смрт. Солун, 23 октомври, 1893 лето Господово. И денес срцата повторно крварат за слобода и човечки правдиње. Но денес е нешто чудно, нешто болно. Зарем ние, чедата на солунчаните, на даскалите, самоволно робје ќе бидуеме? Зарем наместо на идејата и делото на организацијата ќе рубуваме на смртниците? Станавме обединети во име на слободата и солидарноста. Во организацијата мора и ќе царува слободата. Децата наши слободни ќе се раѓаат и слободни ќе умираат. Од нас веќе робје не бидуе. Скопје, 23 октомври, 2017 лето Господово. Се кренавме за слобода на говорот и мислата. Се кренавме за индивидуални права за сите нас, каде личниот интегритет и квалитет ќе бидат вистински човечки вредности. Се кренавме за непосреден избор и право на одлука. Се кренавме за солидарност, која доаѓа заедно со индивидуалната одговорност. Веруваме во правна држава и владеење на правото, а не во волјата на поединците. Веруваме во модерна македонска нација, во реалниот човек, во традицијата, веруваме во верата. Веруваме во солидарноста и праведноста, во семејството и семејните вредности. Веруваме во пазарното стопанство и приватната сопственост. И најважно, остануваме посветени на нашиот антикомунизам, на нашата борба за демократија и слобода. Нашите стари не научија дека се што правиме треба да биде благословено од Бога, поддржано од семејството, почитувано од народот и во интерес на татковината. Принципите и вредностите ќе бидат препознаени, а вистината секогаш го отвара патот. Благодарам на огромната поддршка и саможртвата на сите вас, кои се одлучивте да застанете на страна на вистината, љубовта и иднината на нашата држава, зашто само тоа е патот кон успехот и слободата. Браќа и сестри, апостолите ја создадоа организацијата да служи на народот, а не на еден човек. ВМРО-ДПМНЕ го создадовме да ја промовира идејата и да го продолжи делото на историското ВМРО, а не да служи за остварување на лични интереси на горст луѓе. ВМРО-ДПМНЕ е нашето минато, нашето животно дело, но тоа е иднината за нас и за нашите деца. Одлучно ја промовиравме иницијативата за демократизација и модернизација како вистинска и неопходна за нашето ВМРО. Верувајќи во Бога, верувајќи во иднината, одлучни сме да го продолжиме делото на организацијата. Со верба во Бога и во идеалите на организацијата, сигурно ќе успееме. Да сте живи и здрави, да живее ВМРО и ВМРО-ДПМНЕ. Да живее Република Македонија.